Уставниот суд не поведе постапка за оценување на уставноста на иницијативите за продолжување на мандатот на градоначалниците. Како што рече судијата известител Елена Гошева, тоа е во исклучителна надлежност на собранието и покрај тоа што е неспорно дека постои правна празнина, бидејќи не се предвидени механизми што да се прави кога локалните избори не може да се одржат во законските рокови. Кире Георгиевски и неговиот татко И.Ѓ. утрово околу 6 часот биле приведени во нивниот дом за напад врз пратеникот Зијадин Села во собранието на 27 април. Двајцата се товарат за кривично дело учество во толпа што ќе изврши кривично дело. Вчера на информативен разговор бил повикан И.К. од Скопје, кој се сомничи за напад на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Скопското јавно обвинителство соопшти дека се прибрани сите материјални траки и докази кои можат да помогнат во истрагата во врска со случајот на лекарката од клиниката на нефрологија и професорка на Медицинскиот факултет ЈМС, која синоќа била пронајдена мртва во нејзиниот дом со убоди од нож. Се вршат ДНК вештачења и се сослушуваат сведоци.